Во светски рамки нема писател во чие творишто не се огледат обшествените прилики во кои што живеал, во кои што творил. Тргнувајќи од тоа дека и Данте, и Петрарка, па и Бокачо, па и се до Алберт Ками, заедно со пишувале за оно што им се случувало во времето на своето живење. Едните биле на страна на оние кои што биле на власт, другите биле против пандемијата која што во тоа време царувала. Таков е примерот со Бокачо и со неговото светско дело Декамерон. Таков е примерот со Ромен Ролан, кој што не знаел да биде настрана, кој што не знаел да се абстрахира од кугата, од оно што се случувало во тоа време, во кое што тој времето го земел како тема на обработка во својот роман Коља Бренон. Таков е и делото на чума на странецот на Алберт Ками, што значи секоја пандемија, секоја обшествена прилика наоѓа своје место во творештвото. Но сами по себе тоа и представува на некој начин и инспирација. Нема писател кој што не може да се инспирира од околината во која што живеал. Не случајно кога прочитал Русо она што го напишал Дидро, плакал со часови затоа што го навракел кон некоја вистина. Вистината е она што најмногу инспирира, вистината е она за која што сакаме најмногу да зборуваме, вистината е она која што сакаме најмногу да ја вдомиме во своите дела. Па некогаш зборуваме и за имагинарна вистина, но пренесена како вистина која што во даден момент може да биде инспирација за и за писателите и за читателите. Ние се наоѓаме во време кое што на вистина може би за некои представува трагични, носи трагични моменти, но за некои од писателите, кои тие, кои што знаат да го искористат времето, како што многу писатели, има една многу интересна анекдота која што е поврзана со животот на Салвадор Дали. Кога се случила граѓанската војна во Шпанија, тој тргнал да го напушта Мадрид, а другите околу него рекле вака: извинете, вика, зари вие немате, не сочувствувате со шпанскиот народ, зари не знаете во каква ситуација е Шпанија, а тој се свртил кон нив и рекол: тоа не е моја војна. Но оваа војна со која што се во која што се и медицинскиот персонал и народот може би да биде од полезност за писателите, бидејќи тие можат од истата да изнесат такви моменти кои што можат да ги плотат во сите родови на книжевноста и утре во едно време, во мирно време, во една мирна пловидба, кои што ќе зборуваат за нешто кое што човечкиот род, благодарение на својата волја, на својата жиловост, успел да го надмине. Писателот е трагач кон вистината и покри тоа што ние понекогаш ќе мислиме дека тој на некој начин и робува на имагинацијата, и робува на оно што не е стварно, но во права смисла на зборот тој е трагач по вистината. Сега оваа вистина што нас не обкружува, оваа вистина што е наше секојдневие, не може друг да ја пренесе ако освен уметникот.